Замисли да препознаеш токени пред да бидат листирани на големи берзи како Binance или Coinbase. Раното препознавање може да донесе значителни придобивки, бидејќи листирањето обично го зголемува интересот и ликвидноста на токенот. Прво, следи го пулсот на крипто заедницата. X или поранешно Twitter, Discord, Reddit и Telegram често се активни пред проектите да се појават на големите берзи. Таму можеш да најдеш AMA сесии со основачи и инвеститори и дискусии за престојни проекти. Второ, следи ги ланчпадовите и предпродажбите. Пред да се листираат на централизирани берзи, токените поминуваат низ финансиски рунди и IDO, IEO и pre-sales официјално понудени од проектите. Платформи како Binance Launchpool, Seedify и DAO Maker организираат ран пристап до проектите. Следи календари како CryptoRank или ICO Bench за престојни понуди и трендовски сектори како AI и RWA. Трето, анализирај он-чејн и пазарни податоци. Блокчејн е транспарентен, што помага да се идентификуваат потенцијалните токени пред листирање. Блок експлорери како Etherscan и Solscan покажуваат раст на уникатни токен носители. Платформи како Nansen и Arkham Intelligence го прикажуваат движењето на капиталот, вклучително и инвестиции од VC фирми. Агрегатори како CoinMarket, CoinGecko, DEXTools и DexScreener можат да помогнат при следење на нови low cap токени и активности на DEX. Четврто, следи ги образците и најавите од берзите. Binance Innovation Zone и Coinbase Asset Hub откриваат кои проекти ги разгледуваат. Официјални блогови и X профили можат да дадат знаци за престојно листирање. Историјата покажува дека Binance често се фокусира на мемкоини, додека Coinbase на US компатибилни токени. Пето, усогласи се со трендови, фундаментали и алатки. Проверувај white papers, активности на развивачи и ревизии од реномирани фирми како CertiK или PickShield. Во 2025, AI, RWA, децентрализирани физички инфраструктурни мрежи, DeFi и мемкоини се меѓу најследените теми. Следи движења на venture capital за брзо листирање на берзи. И за крај, ова не е финансиски совет, туку начин на размислување како истражувач, не само како инвеститор. Ако ги научиш овие сигнали, ќе можеш да препознаеш проекти пред да станат вирални. А ако ти се допадна ова видео, не заборавај да оставиш лајк, коментар и да се претплатиш за уште вакви видеа.